Е, 15 минути стоиме, човече, живо пиле нема да помине. На кого ние да жеш... Е, господјо, господјо, добар ден, како сте? Јас сум Горан, мило ми е, ние сме политичари, па шетаме... Е, господине, господине, ќе ве молам, здраво, здраво, како сте, живи, здрави? Ние сме вака политичари, шетаме ни цела држава, ни сите мала, денес сме во ова мало да искажеме нашата изборна програма за иднината на нашата држава. Тие нешто мене сомнителни ми се ти кажам право. Мене, ама сега што да правиме? Лака! Почитувани граѓани, ние денеска дојдовме овде за да ви ги презентираме нашите идеи како го гледаме развојот на нашата држава. Шефе, ало вие се нешто чудни, дефинитивно, види цело време само вика. Чудни, не чудни, сега мораме сите мала да ги прошетаме. Почитувани граѓани, сегашноста не е розова, но иднината ќе биде подобра. Пушти се, аплоус, немам инспирација. Аплоус, е. Е, фала, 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 фала. Нашата изборна победа ќе донесе еден нов ветер, една нова перспектива за државата. Аплоус. Фала, фала, не треба, фала многу, фала. Имаме идеи за поголем стандард, подсврстана дворешна политика. Имаме план како да ги задржиме младите во нашата држава овде. Шефе, вие да не се глуби, бе. Бе, глуби, не глуби. Пушти се, аплоус, малце адреналин. Айде. Фала што ми слушавте, фала за аплаузите. Да сте живи и здрави, сега ако сакате, ве носиме на ушен доктор партијата част. Аплоз! Абе, јас си сега, ние сега. Чужи да ти кажа, ние не сме глупи. А не сме ни глупи. Само више не сме опци за стрижење и не ви веруваме ни збор на тоа што ни го кажа. Сега и двајцата да си се спакувате и да ве снема од овде. Пушти аплоз. Аплоз сега. Е, конечно, аплоузите на право место. Да не ги викам комшиите купче да ве направим. Марш до... Ајде да не ме гледаш. Марш до... Ајде да не ме гледаш. Марш до... Ајде да ме гледаш. Марш. Учеме за не ме гледаш.